Писателката Светлана Папачек ја промовираше својата најнова книга со наслов «Патетични секвенции» во Books House во Битола. Зошто патетични секвенции е името на моето ново писание? Што е патетиката? Зошто ја поистоветуваат како женска особина? Може би затоа што таа секогаш е во состојба на занес, претерано се воодушевува, се восхитува на мали нешта. Жената е страстна личност, истовремено чувствителна, возбудлива, кога е љубов во прашање, но сепак е достоинствена и силна, изјавува авторката и додава. Жената се справува со сите предизвици кои ги носи времето. Е, токму затоа како пишувач, јас ни себе зборувам за себе, а воедно и за другите. Јавно изложувам секвенција од животните проблеми, мои и туги, кои лично сум ги преживеала, а за другите сум прочитала, сум била сведок или сум наслушнала. Во најновата книга, како што вели Папачек, ќе се препознаат многумина. Авторката е мост преку кој се врви кога водата се бранува под нозете. Овој вид на пишување е тежок, затоа што читателите се идентификуваат со неа. А впрочем, кој од нас, било да е жена или маж, не ги доживеал состојбите за кои авторката пишува. Додека патетиката за жените значи убава особина, мажите ја доживуваат како особина која ја карактеризираат чувства на самосожалување, јад и беда. За оваа тема Папачек ќе рече: за емотивно неинтелигентните личности тагата и меланхолијата спаѓаат во патетика, додека за другите патетиката е откривање на вистинитото искрено чувство. Ова води до заклучок дека се е индивидуално видување и избор, и секако патетиката не представува негативна особина кај човекот, туку пренагласено искажување на емоции, зависи од перцепцијата. Прочитајте ги овие секвенции и перцепирајте ги индивидуално, создавајќи една поврзана, заокружена целина. Промоторка на книгата беше писателката Лидија Дочовска, интерпретаторка на стиховите Снежана Лазаревска, лектор на книгата Жанета Видевска, рецензент Снежана Пановска, уредник Ивица Парталовски. Светлана Папачек инако е родена во Скопје во 1973-та, живее и твори во Битола. Уште од основното училиште била љубител на поезијата и воопшто на пишаниот збор. Стихозбирката Страсти е нејзиното првенче, а романот Препорот низ безсознание е нејзин прв роман. Повторно нејзината прва љубов, поезијата, ја води кон втората стихозбирка Душевни болки, а потоа следува збирката раскази Женски откровенија, која ја понесе наградата Златно перо 2020 година. Новелата Љубов и вера е нејзино следно остварување на полето на прозата. Патетични секвенции е збирката поезија која го одбележува 50-тиот роден ден на авторката. Издавањето на стихозбирката е поддржано од Министерството за култура на Македонија.